пет најбогати фамилии во Македонија. На пето место, Живко Мукаетов, главен менаџер на Алкалоид, кој поседува околу 6,58% од вкупно акциите во компанијата. Сумата на вкупни акции кои ги има Мукаетов изнесува 6,7 милиони евра. Над 5% од акциите во компанијата поседува Билјана Јованова. Нејзините акции на берзата се проценети на околу 5 милиона евра. Четврто место, Свето Јаневски. Јаневски е на четврто место со купување на винаријата Тиквеш, а и како сопственик на многу фирми успеа неговиот капитал да се мери со десетици милиони евра. Неговата групација за овие две години кешира над 50 милиона евра од продажба на компании и банки. Вредноста на целата негова групација изнесува исто онолку колку и империјата на Орце Камчев. Поседува тридесетина ресторани за брза храна Макдоналдс во регионот, од кои најбројни се тие во Бугарија. На трето место, Штерио Наков е третиот најбогат бизнисмен во Македонија. Тој поседува шпедитерска компанија, брокерска куќа, винарска визба и повеќе хотели. Во шпедицијата Фершпед доминантни акционери се синовите Драган Наков, кој има 11,83% од обичните акции, и неговиот брат Сашо Наков, кој има 11,04% од обичните акции на Фершпед. Моменталната вредност на акциите на Наков се проценува на 3,5 милиони евра. Компанијата е доминантен сопственик и на хотелите Александар Палас, Фершпед Маврово и на Охридски Метропол и Белве. На лично име или преку капитално учество на Фершпед и фирмите во кои компанијата е мнозински сопственик, Штерио Наков поседува капитал уште во најмалку десетина компании. На второ место, Орце Камчев. Неговото богатење почна во времето на приватизацијата на Македонија и спорот од неговиот татко се занимаваше долго со увоз и извоз на текстил. Од 2006 година наваму станува сопственици на многу компании во Македонија, работат со широк дијапазон од здравство до текстил и градба. Ко сопственик во болницата Систина, сопственик во Стопанска банка Битола, ЗИК Пелагонија Битола, ко сопственик во Лазар Пелистерка и многу други компании. Преку ЗИК Пелагонија се здоби со управување на 10.000 хектари земја. Не мал е и уделот во медиумскиот сектор, но од таму влече мали профити. Експанзијата продолжува со намалено темпо, па во следните години е сосема сигурно дека ја достигнал големината на империјата на Минчо Јорданов. И на прво место, најбогат Минчо Јорданов, најбогатиот човек во Македонија. Тој својата кариера ја започнал во 1992 година, кога бил ангажиран во фирмата Дуферко од Лугано, компанија од челичниот сектор. Компанијата е во мешовита сопственост на Јорданов и еден украинец. Од 1994 година тој е член на бордот на директори и одговорен за земјите на поранешниот Советски сојуз. Во 1997 година станува претседател на управниот одбор на Макстил АД Скопје и член на бордот на Дуферко. Тој поседува 23,22% акции во градежната компанија Бетон. Јорданов е сопственик на 21,3 од акциите во Интертраншпет. Макстил пак поседува 21,37% од акциите на Економика, додека Repro One Limited поседува 80,96%.